Бања Кежовица во Штип атрактивна и за штипјани, но и за граѓаните од Македонија, а бањата редовно ја посетуваат и странци. Работното време на бањата е секој ден, работи и за празници. Она што е новина за бањата Кежовица е тоа дека од наредниот вторник пензионерите ќе можат без пари да одат на бања. Предвидено е еднаш во неделата, односно секој вторник, почнувајќи од наредниот вторник, пензионерите ќе доаѓаат бесплатно на бањање. Инаку бања Кежовица располага со околу 40-тина легла. Планирано е бањата додатно да се реновира, а исто така и инвентарот на просториите кои се за туристи да се обнови. Работната единица Кежовица во својот состав има 13 соби, односно 39 кревети. Во голем дел капацитет се искористени, меѓутоа во летниот период капацитет се 100% искористени. Согласно програмата за 2018 година, јавното претпријатие планира делот на искористување на капацитетите, односно кровниот дел, ќе се реновира и останати делови, како што се душеците и други некои елементи, ќе се реновираат, односно да се подобри квалитетот за користење на корисниците на нашите услуги. Колку е цената сега? Сега дневниот смештај во собите е 400 денари, со можност два пати истите корисници да се капат. Влезот на бањата е за обичните граѓани 80 денари, детската е 50 денари и за пензионерите 50 денари. Според планот за работа, работната единица Бања Кежовица за во иднина размислува да воведе и бесплатен превоз за пензионерите.